колку владината пропаганда е препознаена од страна на нашите македонски медиуми и како тие се справуваат со истото? Па да, мислам дека тоа не е прашање само за Балканот или за нашата земја, туку напротив, од кога постојат политичките системи, постои пропагандата во поново време, нели, под името лажни вести познати, иако јас лично сакам да го избегнувам тој термин, затоа што малку е оксиморон и оди во контрадикција со суштината на тоа што треба да биде информација и вест, а нели првиот услов за вест да биде вест е таа да биде точна и проверена. Значи, доколку е вест, не може да биде лажна. Е сега кујните политички и партиски се разбира дека се ја користат пропагандата за прикривање на оние недостатоци на политичките лидерства кои што ги застапуваат и потенцирање на добрите страни или она што сметаат дека нивната политичка опција го прави добро. Тука мислам дека главната улога треба да имаат новинарите. Не можеме да очекуваме од партиските кујни или од оние готвачи во тие пропагандни кујни да престанат тоа да го прават, туку напротив, новинарите треба да бидат подготвени секогаш критички да ја пресретнат таа пропаганда, да ја обработат и да ја пласираат во форма на професионално новинарско известување. Точно е дека и кај нас, се разбира, пропагандата е присутна, била е и очекувам да продолжи да биде и понатаму. Она што кај нас недостасува според мене во моментов е што има се помалку новинари во редакциите и многу често се случува партиски владини соопштенија да бидат лиферувани без никаква новинарска обработка. Значи се случува соопштенија од влада за некаков владин успех или на некоја партија политичка за политички и партиски успех да биде објавено буквално така како што е пратено, дури и наслови ставаат во тие пропагандни кујни, новинарите потоа го објавуваат како тоа да е став на редакцијата или како да се работи за не дај Боже вистинска новинарска проверена информација. Слова се доведуваат во заблуда граѓаните, публиката, затоа што треба да стане јасно кога се работи за партиски став, а кога се работи за нешто што информација поминала низ некаков редакциски, новинарски, уреднички филтер. Тука е проблемот и баш новинарите, мислам, Сдруженијето на новинари и ние како ФЕЛА реагираме честопати дека најголема редакција во моментов се владините, односно министерските кабинети и служби, каде што има по десетици вработени луѓе, дури и фотографи, сниматели, кои што на некој начин попречуваат работата и известувањето на нашите колеги, кои што на вистина треба да известат од даден настан, онака како што тие проценила, и на сметка на тоа ги пуштаат и ги презентираат само оние информации кои што го даваат министерот или министерката или дадениот функционер во најдобро светло што тие процениле дека треба да биде. Честопати ова се меша со така наречена транспарентност и сакам докажам дека и тоа е исто така голем проблем. Значи не е транспарентност тоа што некое министерство ќе се налепи слики на Facebook профилот официјален на дадениот функционер и ќе каже дека бил тој таму, се сретнал со тој и тој свој колега или не знам, разговарале за тоа и тоа, додека паралелно имаме случаи кога наши колеги, истражувачки новинари најчесто, бараат прашања, одговори на прашања, министерствата се затворени за тоа. Последен пример што ќе се сетаме е Министерството за политички систем, каде што колегите од Призма неколку пати не успеа да добијат одговор колку точно луѓе се вработени таму и на хонорарна основа, значи колку мина работа. Тоа е информација од јавен карактер и сега паралелно додека вакви информации се кријат, се постојано Facebook и официјалните канали на овие функционери на социјалните мрежи се користат за креирање на слика на тој функционер која што нема врска со транспарентност, тука е баш пропаганда.